Социјални мрежи, имејл, интернет пребарувач, мобилни апликации. Речиси се којдневно ги користиме овие и слични бесплатни онлайн услуги. Но дали никогаш сте се запрашале зошто се бесплатни? Фразата ако не платиш за продуктот, ти си продуктот имплицира дека кога користиме бесплатни онлайн услуги, често нашите лични податоци се всушност валутата со која платиме услугата што ја добиваме. Што значи тоа? Компаниите собираат податоци за нашите навики, преференции и однесувања. Овие податоци потоа се користат за креирање на детални профили за нас, кои може да им се продаваат на гласувачите или да се користат за да ние добиваме насочувани реклами. Например, дали никогаш сте помислиле дека огласот што би излегол на социјалните мрежи, како точно да знае што сакате или што ви треба во момент? Ваквата реклама сте ја добиле токму поради собирањето на податоци за вашето користење на електронскиот уред или некоја од платформи. Иако овие бесплатни услуги нудат погодност и поврзување со светот, овие подобности доаѓаат по цена на нашата приватност. Тоа е компромис помеѓу уживањето во бесплатните содржини и споделувањето на нашите лични податоци. Ова секако покренува важни прашања за приватноста, согласноста и контрола. Дали сме доволно свесни за оно од што се откажуваме и дали овие компании се транспарентни околу нивните практики. Следниот пат, кога ќе користите бесплатна услуга, запомнете. Можеби нема да ја платите со пари, но вашите податоци имаат огромна вредност. Разбирањето на ова ни помага да носиме поинформирани одлуки околу нашето дигитално присуство. Затоа, заштитете ги вашите лични податоци и преземете контрола над вашиот дигитален живот.